Дел од фабриките кои произведуваат масло за јадење тврдат дека зејтин има доволно, но според нив, проблемот зошто граѓаните немаат од каде да го купат, лежи во политиката на маркетите, кои сакаат да платјат на одложено. Според Велешки Кристал и Струмички Бисер, масло има доволно. Магазините и според последните снимки се гледа дека се доволно полни, а редовно се увезува од Бугарија нерафинирано масло, од каде пак увозната цена ја диктира малопродажната. 90% маслото сега го набавуваме од Бугарија, имаме доволни количини, имаме договори со партнери од Бугарија, така да немаме никаков проблем со производството и спораките на масло за јадење, само е проблем што ние бараме на профактора пари. Иначе имаме доволни количини, нема никаков проблем. Во моментот нема простор за паника, се снабдуваме од Бугарија. Цената мислам дека влијае од Украина, висока е цената на суровото масло, но се надеваме дека ќе биде подобро. Според вице-премиерот Битики, нема опасност земјава да остане без масло за јадење, а затоа дали ќе има пат на цените во малопродажба по укинувањето на царините, рече дека тоа доправа треба да се види со увозниците. Чоколедовото масло за јадење е искрено проблематично во цела Европа, има недостатоци. Ние затоа вчера донесовме една мерка со која што ги встрнуваме сите увозни давачки за сончоколедово масло за јадење, за да токму не се случи да нашите сограѓани останат без масло за јадење во периодот кога еве немаме нова жетва на сончоклет, а таа ќе дојде при крај на летото. Увозниците и преработувачите на масло не очекуваат пат на цената на маслото за јадење по маркетите, по најновата владина одлука да се укине царината, бидејќи секаде во регионот маслото е веќе поскапено заради влијанието на украинската криза. Единствено ефтино масло за јадење има во Србија, но тоа е заради забраната за извоз и затворените граници, откаде се најавува раст на извозните цени при евентуалната одлука за кревањето на граничната рампа за извоз.